Традиционалната културна манифестација Пијанечко-Малешевска свадба во септември ќе го доживее своето четврто издание. Ленча Алагјозовска од Русиново Беровско и Маријан Ризовски од Пехчево се годинешните младенци кои ја продолжуваат старата свадбарска традиција возобновена преку Пијанечко-Малешевската свадба, со што оживува и се спасува од заборав богатата палета на свадбарски обичаи од регионот на Малеш и Пијанец. Овие двајца млади, одбрани на конкурс, се среќни што ќе ја крунисаат својата љубов под превезот на старата народна традиција. Донесено традицијата, чисто сакавме, на пример, тоа што било некогаш, да го почитуваме и ние младите, пошто тоа веќе е заборавено и така. Јас се гордеам што ќе бидам пијанечко-малешевска невеста и со задоволство да ќе ја носам носијата. Годинава трите општини, Делчево, Берово и Пехчево, се вклучени во културната манифестација со функција за туристичка понуда од регионот, која прераснува во бренд на Источна Македонија. Организатор е Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево, а проектот е поддржан од Министерството за култура. Да се сочува она што повеќе години го негуваме како културно-уметнички настан на поднебието на Пијаница и Малешевијата, е Пијаничко-малешевската свадба, оваа година четврта по ред. И целиот акцент е посветен на 35 годишнината од јубилејот на Културно-уметничко друштво Гоце Делчев. Четвртата Пијанечко-малешевска свадба ќе се одржи на 4 септември. На свадбата ќе претходи Интернационалниот фолклорен фестивал во Делчево, на кој ќе има 500 учесници од пет земји.